во нашето студио веќе пристигна гостинот. Станува збор за македонскиот музичар Илија Кикеритков, кој е познат по одличните преработки и кавер верзии на домашни и странски музички хитови, а неодамна ја објави и својата нова песна под наслов Without Latino, како и видеозаписот за истата кој што претходно го погледнавме. Добро утро, Илија, и добре дојде во студиото. Ангела, благодарам на поканата. Најпрво им го честитам Денот на жената, на сите жени. Така. Им ти го честитам и на тебе. Благодарам. Среќен 8 март. Ти благодарам. И благодарам на поканата. Така, еве да започнеме од песната која што току ја погледнавме. Ова е твојот прв сингл од албумот кој што го подготвуваш. Тоа ќе биде твојот прв албум. Музиката и текстот на песната се лично твое дело. Значи, музиката и текстот на сите песни на албумот се моје дело. Аранжманите ги правевме заедно во соработка со повеќе музичари, меѓутоа да почнеме од почеток од композицијата Without Latino. Таа е прва композиција како прв сингл е издадена од албумот, веќе готов видеозаписот, можевме да го погледнаме, така. Верувам дека и предходно го имаат погледнато. Така, значи излезен пред десетина дена е излезен спотот на платформата, на музичката платформа YouTube. Карактеристично е видеото, карактеристична е песната, има позитивни реакции сега за сега, значи не цели две недели од објавувањето на темата. Позитивни реакции, како што кажав, песната ја снимив во Гевгелија, значи и то пред 2 и кусур години. Значи таа е дел од целиот проект, од целиот албум, кој наскоро, како што кажа ти, би требало да биде официализиран. Ова песна ја напишав прва, од целиот албум, и прва ја издадов. Ја снимив во Гевгелија, значи започнав да го снимам албумот во Гевгелија, во Rewind Studio, кај Георги Вацев и кај Драган Гоцевски. Поздрав до нив двајцата. Значи, Without Latino ја снимав кај нив. Потоа, поради разноразни причини, се префрлив во Штип, го доснимав албумот во студиото на Филип Стевановски, познатиот тромбонист, Fist Production. Ги доснимав останатите песни, тамо беше миксот направен и потоа мастерингот беше направен во Делчево кај Дејан Георгиевски Дзенја. Значи целата процедура траеше повеќе од 2 години, од почетокот на снимањето на Without Latino до финализацијата на целиот проект, до снимањето на последната песна и до правењето на оној комплетен мастеринг во Делчево. Околу 2.5 години се на се. Заедно со излегувањето на видеозаписот и се комплет. Така, сепак вредеше, како што можевме да видиме, станува збор за еден карактеристичен и интересен видеозапис. И она што е карактеристично е дека има повеќе стилови вмешано во Without Latino. Кои стилови на музика ги има во песната? Значи, песната е навистина карактеристична. Уште кога ја создавав, знаев дека ќе звучи во ваков стил. И мешавина е на повеќе стилови, значи има се скоро во песната, само нема латино. Така. Нема латино во песната. Така и наслов. Така и наслов, да. Има джез, потоа джипси, свинг, блуз варијант има, нешто ска, реге, повеќе стилови измешани, добиен е еден карактеристичен жарн, една интересна нумера. Исто така, вокалот ми е карактеристичен на оваа композиција. Се е некако карактеристично за на прво слушање, кога ќе слушне слушателот на прво слушање, да си рече внимание, да си рече, е, ова е интересно. Така, јас би рекла и дека е заразно, затоа што не можеш еднаш да ја преслушаш оваа песна, мораш неколку пати за да ја сватиш всушност, да пронајдеш некој стил во неа. Исто така интересно е и тоа што видеозаписот е направен во призма ефект. Тоа е нешто кое што е актуелно на социјалните мрежи и многу објавуваат слики со призма ефектот. Од каде ти е идејата? Дали токму од овде? Значи, од таму ми е идејата. Тоа беше моја идеја за видеозаписот. Уште пред да биде направен спотот, финалната идеја ми беше да биде во призма ефект. Така. Да биде нешто ново, нешто малку поразлично, бидејќи, како што кажа ти, актуелен призма ефектот на Android апликациите, меѓутоа актуелен е само за слики, не за видео. За видео е малку поразличен и целиот процес на правење на ставање на тој ефект на цел видеозапис е малку посложен и трае малку подолго време. Значи, малку подолго време го монтиравме, го правевме, го режиравме видеото. Поздрав до Георги Лазов, кој е режисер, и до Дарко Илиев, кој е монтажер на видеото.
тие се најзаслужни, тие двајца се најзаслужни за тоа како изгледа целокупниот продукт и јас сум навистина задоволен. Аудиото и видеото се некако поврзани меѓу себе, иако се многу различни, сепак се поврзани и даваат една интересна целина која мислам дека им се допаѓа на тие досега што го имаат гледано и што имаат слушнато песната. Верувам во тоа. За сега реакциите се навистина позитивни. Хите песната е не цели две недели откако објавена, хите на неколку радиостаница, неколку телевизии вртена е. Имам позитивни реакции од секаде и тоа е тоа. Така се надевам дека сите оние кои што немаат слушнато ќе успеат да ја слушнат и дека ким се попадне, верувам во тоа. Еве како музичар, дали според тебе има интерес за латино музика кај нас и вака за микс на стилови? Па еве имам искуство две недели откако е објавена песната. Претходно да ме прашаш, можеби немаше да ти одговорам, меѓутоа и гледајќи според реакциите на луѓето, има интерес. Има интерес. Не ми се многу веруваше дека ќе има интерес кај луѓето, меѓутоа позитивни реакции, доста е слушана песната за краток период. Ми се чини дека откако е песната стави во етер, откако е веќе објавена, јас мислам дека колку толку ја завршив својата работа, сега ќе внимавам на маркетинг делот, да можам да ја промовирам, да ја изрекламирам, бидејќи аудиото, видеото е завршено, како продукт е готова, сега останува оној дел каде што би требало да дојде до ушите и до очите на повеќето слушатели и гледачи, за да ја прифатат, бидејќи мора да ја слушнат ако сакат да ја оценат дали е добро или не. Доколку воопшто не ја слушнат, нема ни да знаат дека постои таа песна. Значи сега следува тој малку потешкиот дел, промотивниот дел и се надевам дека ќе дојде до ушите и до очите на повеќе, што повеќе луѓе, дека ќе... Еве, желба ми е да се расшири вирално, бидејќи гледам дека по почетното објавување има некои такви индиции да биде расширена вирално, сите реагираат позитивно и ти самата кажа, еве, влегува заразна е во уво и задоволен сум и јас. Така, мило ми, ако е така, се надевам дека ќе достигне онаму успех каде што треба да биде. Сега за сега е супер. А она што го достигна со оваа песна заедно со уште 50 артисти од целиот свет, претходниот месец веднаш по излегувањето на видеозаписот, така, е дека се најде на насловната страна на музичката платформа Reverb Nation. Да. А овде има околу 5 милиони членови, ако да, не се лажам. Да, 5 милиони членови има на оваа платформа, значи тоа се претежно музичари, професионални, полупрофесионални, оние кои што сакаат да си го најдат патот во музичкиот свет. Но музичари од целиот свет. Од целиот свет, така, да. Претежно од Соединетите Американски држави и од Велика Британија, меѓутоа од целиот свет. Значи 5 милиони и нешто артисти, членови на оваа платформа. И сега, таа платформа нуди можности за сите оние кои што сакаат да се промовираат. Тоа е позитивно. Мојата песна беше забележена и беше оценета од... значи, то се вика краудпикс. Значи краудпикс, публиката одбира. Значи публиката бира што ѝ се допаѓа. 100 луѓе кои се професионалци во тоа ја оценуваат песната и секој со посебно со посебен ревју за композицијата одговара што му се допаѓа во песната, што не му се допаѓа и ја оценува со од 1 до 10. Така. И сега доколку целокупната оценка од сите тие што ти оценувале песната 100 луѓе е над 7,5, тогаш твојата песна автоматски се изборува да биде на насловната страна за тој месец. Значи тоа е концептот на функционирање. Так. И сега мојата песна беше оценета со оценка 8,1, што е за средна оценка прилично добро, и коментарите од сите тие кои што потоа ги добив беа позитивни, скоро и да немаше негативен коментар, и ја оценија песната како радиски хит. Значи, потенцијал за радиски хит. Так. И како награда ми беше објавена за месец февруари на насловната страна, заедно што слушате 50 артисти на Reverb Nation. За мене е тоа, сега за сега, одличен успех. Мене ми требаат што повеќе критики, дали позитивни, дали негативни, за да можам да знам накаде одам. За да си го избавам својот правец. За да го одредам својот правец. Тоа ми е најбитно. Ми требаат искрени критики, не лажни критики, туку искрени.
да каже, е, то не ти чини, то не ти чини, то ти чини. И само со искрени критики мислам дека можам да напредувам и како музичар. Така. Значи, мора да бидам свесен за своите мани. Критиките од публиката се најважни, така. А по ова што го зборуваме, по ревју што имаат направено и она оценување за да. Тебе, јас мислам дека поискрено од тоа нема, затоа да. Што публиката секогаш е сурова. Тие не ме ни познаваат. Така, така. И зборуваме за светска платформа, така. Каде што има музичари од целиот свет. Може би не го знаат ниту твоето име, меѓутоа песната ги се допаднала. Меѓутоа песната, да, така. Значи, сум создал нешто што го оценили како задоволително. Тоа ми, е, така. Ми представува стварно огромна чест. Да добивам критики, такви критики, позитивни так, критики. И тоа само по две недели од објавувањето. Се надевам дека ќе постигнеш уште многу голем успех. Еве, сакам да споменеме и за останатите синглови од албумот. Дали веќе се во подготовка и до каде се подготовките? Значи, вака, албумот, аудио делот од албумот е готов. Значи, се е готово. Има 10 композиции, ќе има албумот. Сите се готови, сите се наснимани, како што кажав. Сите се на англиски јазик. Сите се на англиски јазик, значи, како што кажав, почнав во Гевгелија да го снимам првите 2-3 композиции, потоа се префрлив во Штип, го доснимав, ги доснимав сите песни во Штип, потоа тука беше миксот во Делчево мастерингот, еден огромен процес беше тоа да се изведе. Голема благодарност на вистина до сите што ми помогнаа, не само до оние продуценти кои што ги снимав песните, туку до сите музичари кои што учествува на овој проект, бидејќи секој инструмент е свирен посебно, так. Значи посебно компјутерски, многу мали интервенции има компјутерски во студиската одработка на песните, значи се е свирено во живо, тапаните, потоа бас гитарата, електричната гитара, брас инструментите. Карактеристично за албумот е тоа што провојуваат брас инструменти, односно дувачки инструменти во скоро сите песни. Значи, во Without Latino карактеристична е трубата. Меѓутоа, во некои други песни од албумот има саксофон, во некој има тромбон, во некоја спојна саксофон, тромбон и труба. Значи, во сите различно, меѓутоа провојуваат оние брас, оние дувачки инструменти. Така. Сите имат некоја карактеристична нишка и кога ќе се слуша албумот како целина, тогаш ќе добие поента целата приказна. Така, дали веќе имаш замисла за нови видеозаписи за останатите да. Синглови? Да, имам замисла, значи, можам со 100% сигурност да кажам дека ќе има нов видеозапис, меѓутоа, тоа ќе биде некаде на пролет. Значи, тоа ќе биде на пролет, нема да биде сега, да ја давам шанса на Without Latino малко да биде испромовиран. Така, така, и треба. Да. Кога можеме да го очекуваме твојот албум? Промоцијата на албумот ќе биде во скоро време, нема да биде тоа големо одолговлечување, меѓутоа сакам да се средат сите работи, да легнат сите работи, бидејќи, како што кажав, ова го гледам како еден проект кој одам чекор по чекор и со самото искуство, овие 2,5 години правење и растење на овој проект и конечно реализацијата, видов дека не треба се браза. Така. Тоа го забележав во одлично искуство. Значи, сигурен сум дека подобро е да се оди чекор по чекор и да се биде сигурен во тоа што се сака Павлено да се направи. Сигурен. Да бидам сигурен во тоа што сакам да го направам, отколку да избразам со некои непромислени работи. Така што промоцијата на албумот ќе биде сигурно. Сега не можам да кажам точна дата, меѓутоа ќе биде во скоро време, ќе има и како што кажав уште еден спот, минимум уште еден спот и планирам лека по лека да ги промовирам сите песни. Значи да дојдат сите песни до како што кажав до ушите и до слушателите. Така. Еве предлагам да слушнеме една музичка номера посветена на сите наши дами кои што верувам дека се пред малите екрани и токму за нив по повод 8 март се разбира, ќе бидеме во малку празнично расположение. А јас ќе исвирам ова песна Without Latino. Може. Значи, така. Во една акустична верзија. Ја слушнавме претходно, го слушнавме спотот, тоа е студиската верзија, така. Сега да видиме како ќе звучи со акустична гитара. Ајде, повели. Ba-ba-ba-ba-da-bum. Ba-ba-ba-ba-da-bum.
We were stuck in a big dark cave filled with envy and greed. Sad thing was no one knew we were sowing the bad seed. Took for me everything, given more than I could give. But there is only just one thing without, I cannot live without Latino. My life will be as hell without Latino. I will damage all my cells without Latino. I feel like a lost soul without Latino. I start to lose control. Ba da da da, ba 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 da ba. Ba da da da, ba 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 da ba. Ba da da da, ba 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 da ba. The only friends I ever had are my guitar and a band. Those two are always helping me to be a better man. I learned how to fight the pain in my life. I know what I need, but I still cannot survive without Latino. My life will be as hell without Latino. I will damage all my cells without Latino. I feel like a lonely soul without Latino. I start to lose control without Latino. My life will be as hell without Latino. I will damage all my cells without Latino. I feel like a lonely soul without Latino. I start to lose control. Without Latino, I feel like a lonely soul. Without Latino, I start to lose control. Without Latino, without Latino, without Latino, without Latino. Морам. Аплауз. Thank you. Честитки. Навистина е одлично да те слуша човек. Особено песната. Морам уште еднаш да кажам дека е заразна. И дека влегува така во уши. Навистина. И во акустична верзија. Така, одлично е. Одлично е. Сепак трубата дава поинаква димензија, посебен ефект на самата песна. Еден поздрав до Демир Кантуровски. Значи, тој ја свири трубата на целиот албум. Значи, младо момче од 20-тина години кое што свири во македонската филхармонија, благодарност до него за инструментот, за оно што го збогати мојот албум со својата труба. Празнично расположени. Празнично расположени, еве вака со нашите гледачи, се надевам дека се расположија. Верувам, се надевам, не се надевам, да. Верувам. Ајде да се вратиме на твоите музички почетоци. Значи, моите музички почетоци датираат од пред десетина години. Зборам она официално од кога почнам со настапи. Инаку гитара свирам, може би, 20 години. Уште како дете? Да, уште како дете. Во мојата музичка е мојата фамилија. Мојот татко е композитор. Целиот мој живот во нашата куќа има музика. Значи, так. Се свири, се пее, се свират авторски песни во нашата куќа, што другите не ги знаат. Така. Во нашата куќа се знаат. Значи, човек да дојде кај вас нови, на гости. Секојш има нови песни, нови идеи. Така. Не само преработки на свирање на останат, току, бидејќи татко ми е композитор, еве, може, има повеќе, напишено повеќе од 500 композиции. Тоа е, значи, тоа е веќе
доаен во македонското оно композитор музичко компонирање компонира од 80-тите години. Така. И посе изгледа е наследно тоа. Посе изгледа е наследно, можеби еве сум бил обкружен со тоа целиот мој живот, несвесно сум го прифатил и јас сега за сега имам само десетина композиции. Меѓутоа се надевам дека ќе се зголеми мојот авторски опус во едина и повеќе. Најпрво овие песни што се готови да си го постигна својот ефект, а потоа за во еднина ќе правиме поинакви планови. Така, еве освен тато, дали некој друг бенд или музичар ти е идол така од детството? Па, значи, кога почнав да слушам музика, дури и заборавив кој беа оние првите артисти кои што почнав да ги слушам, меѓутоа слушам различна музика. Значи, за мене музиката не ограничувам со жанр, значи, постои или квалитетна музика, или неквалитетна музика. Значи, во секој музички жанр, има и квалитетни музичари и неквалитетни музичари. Во било кој музички жанр. Значи, кога ја слушам музиката, гледам дали е квалитетна, дали е тоа добро испродуцирано, дали вокалот е добар, дали вокалот го пее тоа што треба да го пее, дали инструментите го свират тоа што треба да го свират, дали е продуцирано добро. Значи, така е оценува. Целокупната слика за се. Целокупната слика, да. Целокупната. Еве, каде беше твојот прв музички настап? Уф, каде беше мојот прв музички настап? Да ти кажам. Не се сеќаваш? Па не се сеќавам. Имам настапи во неделата до два пати до три пати, просечно во неделата се и три пати, некојаш и повеќе. Во цела година имам над 100 живи настапи. Така. Така, првиот настап. Зборуваме за пред десетина години, така? Да, може би беше во Дом на млади на еден. Сега може би зборувам, не сум сигурен, може би беше во Дом на млади на еден евент, повеќе локални музичари од штип има свои настапи и настапив, мисля, че ни три композиции отсвирав со акустична гитара. Так. Мисля, че ни дека тоа беше првиот настап. Тоа беа некои кавер песни, кавер верзи, дури не се ни сеќавам кој. После тоа имав позитивни критики после настапот и тоа ми беше како еден вид мотив и да продолжам и понатаму, бидејќи доколку луѓето, оние кои што те слушаат, не реагираат позитивно, а тоа е мнозинство доколку не реагира позитивно, ќе си речам во себе, па и не сум баш толку добар да се посветувам на нешто. Добро, тоа сепак да се почетот. Да работам нешто друго, меѓутоа, на самиот старт, баш тоа е битно, на самиот старт доколку добиеш елан за или за работа. Дека може би представуваш нешто квалитетно, ќе си речеш, ајде да продолжам со ова. Така. И едноставно ќе се посветиш. Ќе се посветиш. Многу е битно, според мене, оној прв момент да добиеш крила, да добиеш залет малку. Така. Јас го добив и еве сега, стигнавме до каде што стигнавме. Така. Направивме албум. Дали се занимаваш со нешто друго, освен со музиката? Значи, паралелно со музика и со медиуми. Значи, исто така, целиот мој работен век е од... Сум во медиумите, во штип сум бил скоро во сите медиуми. Национални радио, потоа локални, регионални телевизии. До пред некое време имав своја мисија на едно од регионалните телевизии, значи музичка емисија во која што имав гости од цела Македонија, значи бендови повеќе, промоција на бендови и на музичари кои што доаѓа во мојата емисија и се промовираа, свиреа во живо. Значи можат да бидат слушнати, да бидат видени како свират во живо, пошто знаеме дека малку е тешко за промоција во нашата држава. Тој најтешкиот дел може би од секој... Нема некаква видеопродукција, односно продукција која што ќе ги земе под заштита музичарите, артистите и ќе ги промовира. И таа ќе ја тера таа работа, маркетинг работа, промоција, да бидат видени. А музичарите ќе бидат посветени на креирањето музика, на стварањето. А сега музичарите треба од првиот до последниот чекор сами да го направат. Мисля, че ни дека тоа недостасува во Македонија. А продукција, поголема продукција која ќе ги земе под своја заштита, под своја закрила. Како што имаме пример со соседните еве наши земји. Секаде, не само со соседните земји, секаде е така. Во Македонија тоа недостасува. Секој е оставен сам на себе.
Значи, не само финансиски, на било кој начин, не ви. И промоција во медиум е тешко. Тешко так. Е да излезеш воопшто во медиум, да дознаат дека постоиш, так. А дека твориш. А пак да станеш популарен, треба нон-стоп да бидеш присутен во медиумите секојдневно. Значи, тоа не е мал процес, не е воопшто лесно. Так. Еве, според тебе, како музичар, дали Македонија има навистина квалитетни музичари? Има квалитетни музичари. Секаде има квалитетни музичари. Во сите земји музиката универзална, има и квалитетни и неквалитетни музичари. Македонија има квалитетни музичари, меѓутоа ми се чини дека проблемот е во оно, во продукцијата, во заштита на своите брендови како музичари. Значи некој да стане звезда, да стане популарен, треба некој да го направи да биде популарен. Не може тој сам да стане так. Популарен. Еве сега ќе објавам ја песна на YouTube и ќе очекувам да стане вирално популарна. Не може така. Значи мора промоција преку сите можни медиуми. Медиуми како телевизија, медиуми како радија, медиуми како веб-сајтови кои што промовираат, медиуми како луѓе кои говорат еден со друг за таа композиција. Так. Значи треба многу фактори за да стане нешто популарно. Не е само до артистот, не зависи само од него. Так. Затоа ми се чини дека треба да има една поголема продукција во Македонија која што ќе ги земе под закрила по-квалитетните и ќе бидат повеќе присутни, так. А со тој по-популарни ќе бидат во Македонија. Така, не разлика, само во Македонија, и надвор од Македонија. Да, за разлика од сега ситуацијата како што е обратна. Артисти од соседните земји стануваат звезди. Так. Зошто стануваат звезди? Бидејќи повеќе се промовирани, так. Повеќе ги слушаме и ги гледаме. Ништо повеќе, ги гледаме и ги слушаме секаде са повеќе. Тоа е тоа. Како музичар, свириш и пееш повеќе жанрови на музика, но што е она што најмногу ти лежи, ете не споменавме? Па ми лежат повеќе жанрови, уживам да пеам джез музика, потоа ја сакам и рок музиката, значи бидејќи е различен начин од джез пеење и рок пеење. Имам многу различен начин, меѓутоа уживам и во двата начини на пеење. Значи карактеристично е сега во рок композициите оно карактеристично кај зборувам кај вокалите, тоа ми е по компетентен сум да зборувам таму отколку за другите инструменти. Меѓутоа еве кај рок вокалите карактеристично оној диапазон, распон што го имаат рок пеачите, можат да пеат и високи тонови, многу високи тонови, многу и ниски тонови, имаат распон од 3 октави, да речеме. И тоа ме предизвикува кај некои песни кога ги пеам кавер верзии рок песни. Интересно ми е. Так. Но интересно ми е да пеам и джез стандард, джез песни, познати джез композиции кои што се со вокална интерпретација. Значи уживам во сето тоа што е квалитетно. Некогаш пеам и народни македонски песни. Така. Од кога почна тоа со преработките на хитовите? Затоа што пееш и македонски, да, и странски хитови. Значи како што кажав, пред десетина години, кога почнам да настапувам, напоредно, значи почнав и со македонски, и со странски хитови. Не сум почнал со странски, па потоа со македонски, веднаш заедно, бидејќи, како што кажав, не ги делам композициите по жанр, ги делам по квалитет. Оно што ми се допаѓа, без разлика дали е македонско, дали е, не знам, јапонско, руско. Знаеш и јапонски да пееш? Не. И значи песната, односно музиката е универзална и кога ги правам, кога го правам репертуарот, гледам да биде најпрво да биде певливо. Да биде певливо, најпрво да ми се допаѓа на мене, так. Да ме погоди емотивно, бидејќи ако ме погоди емотивно, јас подобро ќе ја донесам таа песна. Така, подобро ќе го интерпретираш. Тоа да го правам на сила. Так. Да го правам на сила, веднаш ќе се забележи дека не уживам во тоа што го правам. Меѓутоа, најпрво кога ја бирам песната, еве за кавер репертуарите, најпрво гледам да биде емотивно, да ме погоди, да уживам во неа, а потоа останатото е во втор план. Значи жанрот, јазичното подрачје од каде песната, стилот е во втор план. Так. Најпрво да ми се допаѓа. Так. Што ти помага во одржувањето на гласот? Во одржувањето на гласот најмногу ми помага искуството, да ти кажам, бидејќи имав многу овие 10 години активно додека пеам, значи и самата техника на пеење ми еволуираше. Кога почнав да пеам, имав многу проблеми. Так. Користев, бидејќи имам свирки често, меѓутоа порано не знаев како да го зачувам својот глас,
има повеќе методи на зачувување. Едно од тие порано јадев суви сливи. Значи, слушав од секој кој што ми каже... Так, сите совети. Живо јајце, оно е прво тоа е живо јајце. Првото е живо јајце. От кога видам дека нема многу ефект со живо јајце, почнам да барам и други совети. Суви сливи, помогна суви сливи, потоа некои видови шумичи таблети кои што това. И на крајот видам дека ништо нема врска. Дека треба сам да си го чуваш гласот и да си го дозираш додека пееш. Доколку правилно пееш и додека не го оштетуваш. Дишењето има значење, така? Така, дишењето има значење и многу фактори имаат значење. И кога сето тоа ќе успееш да го изменаджираш и да ти стане на рутина секојдневна, и нема да има проблем. Так. Меѓутоа, додека го учиш тоа како е, процесот трае може би со неколку години. Значи не е едноставно. Секој има некои таленти, јас признавам, на мен требало многу време и уште ми треба време. Так. Значи цел живот ќе и да пеам и музика. Меѓутоа некои полесно го совладува тоа, некои потешко е, малку потешко. Така, и одморот би рекла дека е клучен. Одморот е многу, многу важен. Еве кога дојдов, ова е утринска програма. Так. Правивме мува пред да почне, так, пред да почне емисијата. Не ми е гласот во фул форма рано на сабајле. Така. Навечер е подобар. Навечер е дефинитивно многу подобар и ми треба неколку часа ми треба да се адаптирам. Так. Па потоа да се распеам за да го добие гласот, да ја добие таа боја што јас се сакам. Така, твојата специфична да, боја на глас. Да. Илија, каде можеме да ги следиме твоите настапи? Па вака, во скоро сите места во Источна Македонија, значи, поредко настапувам во Западна Македонија, во Штип сум најредко од другите градови, да ти така кажа најскоро. Да. Настапувам и во Штип на повеќе места, меѓутоа најредко сум, може би во месецот еднаш. Инаку настапувам скоро секаде во Источна Македонија. Правиме бубот, настапувам во Кочани, потоа во Пробишти, во Берово. Утре сум, значи, во Пробишти, во сабота сум во Берово, другата недела сум во Куманово, потоа во Струмица. Так. И дали така вечерва настапуваш негде? Да, настапувам. Каде? Во Пробишти. Во Пробишти? Пробишти? Значи, да, за денот на жената во Пробишти. Така. Еве, пред самиот крај... И забавуваме Пробишти пијани вечер. Така. Се надевам дека веќе слушаат и знаат и ќе го послушат твојот настап. Знаат, што ги очекува вечер. Ајде да споменеме само уште кои се твоите идни планови. Значи, вака, проектот, оно што го испланирав како цел проект, албумот, се уште не е целосно завршен, бидејќи ти кажав, одиме чекор по чекор, сега за сега промоцијата на Without Latino. Така. Спотот, односно самата мелодија, аудиото да си го најде својот пат, да дојде до што повеќе уши на слушатели, то ми е најбитно. Значи сега моментално сум сконцентриран на тоа да го промовирам видеото и аудиото. Значи овој месец ќе работам на тоа. Да дојде песната до што повеќе луѓе. Така. И јас да имам увид какви ќе бидат реакциите. Потоа следниот чекор е втор спот и со тој втор спот се надевам и целосна промоција на албумот со настапи во повеќе градови во Македонија заедно со цел бенд. Бидејќи не е лесно да се организира сето тоа. Во мојот албум свират 8 инструменти. Значи, додека, доколку сакам јас да го промовирам тој албум, треба да ги соберам сите тие музичари, да се организира сета таа промоција, да се оди низ повеќе градови низ Македонија. Сето тоа бара малку повеќе напор. Так. И затоа оставам тоа да биде за неколку месеци, меѓутоа ќе биде тоа во секој случај. Инаку, јас во живо песните од мојот албум, уште пред да биде готов албумот, ги имам отсвирено, заедно со сите оние кои што свират на мојот албум. Тоа беше на 24 мај лани во Дом на млади на Туторс фестивалот кој што беше организиран. Значи настапија Игор Джамбазов и Галија. Значи тие беа како главни гости на фестивалот. Јас настапив како предник. Предгрупа. Да, како така. Предгрупа и ги промовирав песните уште не готови. Значи песните беа готови аранжмански со ноти, меѓутоа студиски, така, меѓутоа да, студиски не беа готови. Не беа до крај наснимани, измиксани, така, и мастерингот не беше направен, меѓутоа како ноти беа готови. Така. И
веќе имам искуство од свирење во живо на моите песни со цел бенд, значи тоа беше првото и единствено искуство со цел бенд. Вака ги имам свирено со акустична гитара, меѓутоа со цел бенд тоа беше прво и единствено сега за сега искуство и многу позитивно. Со професионални музичари, 8 луѓе, звучи перфектно, подобро дури од на студиската снимка. И се надевам дека наскоро ќе можам низ повеќе градови низ Македонија да го промовирам. За промоцијата се разбира. Да. Така, ти благодарам за денешното гостување. Ти посакувам многу успеси. Знам дека веќе успехот е постигнат, меѓутоа секој поголем успех е подобар, да. Не само на Without Latino, туку и на сите останати музички записи кои што ги имаш од твојот прв албум. Многу среќа, многу успеси и многу медиумска промоција за да може да стигне тоа до ушите на сите слушатели, како што кажавме. Ти благодарам многу, се гледаме во наредна прилика и среќен 8 март на сите жени. Така, еве и од мене уште еднаш среќен 8 март на сите наши гледачи.